Министерот за одбрана Фатмир Бесими денеска престојуваше во работна посета на Италија, каде се сретна со неговиот италијански колега Џанпаоло Ди Паола и со началникот на Генералштабот на италијанската армија Биаџо Абрате. На тет-а-тет средбата на министерот за одбрана Фатмир Бесими и Ди Паоло е потврдена отворената поддршка на Италија за членство на Македонија во НАТО, а станало збор и за реформскиот процес што се одвива во согласност со стандардите на Алијансата и за искуствата на двете држави стекнати преку учество во мировните мисии на НАТО. Забрзувањето на овој процес беше една од аспектите што дискутиравме, при што информирав за реформите што ги правиме во армијата, придонесот што Македонија го дава во НАТО мисиите. Тоа што го слушнавме од колегата, значи министерот за одбрана адмирал Ди Паоло, е поддршката што Република Италија дава за Македонија за членство во НАТО и за аспектите и значењето за забрзување на овој процес. Во фокусот на разговорите со началникот на Генералштабот на армијата на Италија, генералот Абрате, покрај реформскиот процес и важноста на евроатлантските интеграции, беше и новата структура на армијата на Република Македонија. Што туку завршената посета на министерот Бесими во Рим и посетата од пред некој ден во Копенхаген укажува на одличната соработка во областа на одбраната меѓу Република Македонија и Република Италија и Кралство Данска, две влијателни земји во Северноатлантската алијанса.